доаѓа од опозицијата, кога ќе биде ставен на гласање, не се усвојува од страна на пратениците, заради тоа што знаеме како се гласа во ова собрание. Јас само за да ја испочитувам процедурата, го поставив ова барање да биде тргната оваа точка од дневен ред. Инаку јасна ми беше мнозинството за тоа како ќе се изгласа на крајот. Меѓутоа, на вас, како претседател на оваа комисија, го имате тоа право да побарате истата точка да биде тргната од дневен ред, заради тоа што вие, како претседател на комисијата, ја имате таа можност. И во исто време, тоа ваше барање ќе биде испочитувано од вашите колеги. И јас затоа во првото мое обраќање повикав, доколку сакаме да продолжиме во демократска атмосфера, да ги почитуваме правилата на оваа комисија и да продолжиме во најдобар ред да постапуваме по другите останати точки. Затоа ве повикувам вие како претседател на комисијата, доколку сакате да продолжиме со работа со другите точки, ве повикувам да издејствувате и да биде тргната оваа точка од дневен ред. Ова е за нас скандалозен предлог на закон, иако оваа комисија го разгледува како заинтересирано тело, меѓутоа воопшто не ги исполнува европските критериуми кои што треба да ги исполнува еден закон кој што напред го носи европското знаменце. Многу жалам што додека фокусот на целата македонска јавност е насочен во друг правец, додека целиот фокус се немирите кои што во моментот се случуваат во Украина, во моментот кога целата македонска јавност се занимава со економија и треба да се занимава исклучиво со економија, ние отвараме закони кои што се спорни и кои што го злоупотребуваат европското знаменце, само тоа што стои пред овој закон. Ве повикувам уште еднаш на најдемократски начин да го тргнеме овој закон и да ги покажеме нашите европски вредности. Затоа што со овој ваков закон, поставен на оваа комисија, ние не покажуваме дека во нас постојат некакви европски вредности. Сигурно го имате разгледано законот, знаете зашто се повикувам, знаете дека ово е спротивно, односно не е во согласност со европските регулативи на кои што се повикуваме, и затоа предлагам овој закон да биде тргнат од дневен ред. Го изгласавте против мојот предлог, меѓутоа вие како претседател на оваа комисија имате право да издејствувате истиот да биде тргнат во дневен ред, иако можам да констатирам и дека во самиот почеток не ни требало да прифатите да стои тука. Ви благодарам.